Кутиите се облепени. Па не се гледа колку лициња. Па затоа што ти давам аргументи, ја не знам. Збориш, бе, како не ти е срам, бе? Условувате студенти по Можам да држам Ти да ни држиш предавање, браво, ти, зашто да ни држиш? Или на изборни криминали. Дека околу студентски домови што условувате студенти за да доаѓаат на гласаат, за да не го изгубат леглото. Јас збориш. Ајде, каде сум се заканил? Што се финансираат од нашите пари, што ние ги плаќаме, збориш за академска култура. Ти си од МОВ и многу добро знаеш што е голем хонорар, како се прави, како работи, како си свесна како функционира. Работам во приватен студент. Драги мои, се финансираш од парите на сите студенти. Ти треба на мене да ми одговараш како студент. Ти на мене треба, од моите пари ти се финансираш. Ако ти се финансираш од моите пари, тогаш можеш рапорт да ми бараш на мене. А немој тука да ме легитимираш, немој да ме легитимираш со таа владеачка реторика, те молам. Значи, со таа ВМРОвска реторика да немој тука да ни враќаш. Не знае од каде се финансира, на аргументација вика дека е неакадемска и ќе ве замолам, било кој во јавноста, да ми објасни како поинаку да разговарам со студентскиот лидер. Еве, стварно не знам. Значи, аргументите вие ги видовте, избирачките кутии, дека се излепени. Вие видовте дека избирачки списоци нема, печат на ливчето нема, печатите ги ставаат во индексите. Една иста група се врти од утрово и гласа на три факултети. Значи, јас сега не знам, вие сето тоа го документиравте. Јас стварно не знам веќе како да се објаснам со така наречениот претседател.